Во општина Газибаба, една од најиндустријски развиените во Скопје, а воедно една од најзагадените, се планира изградба на објект за преработка на цинкова прашина на 23 хектари. Цинковата прашина од страна на Министерството за животна средина се дефинира како опасен отпад, а според нацрт извештаите, незината преработка ќе произведе дополнителен опасен отпад. Ова представува загрозување на здравјето не само на граѓаните на општина Газибаба, туку и на цело Скопје, а воедно и представува оштетување на животната средина. Еден од најгласаните предлози на платформата Мој град бара пренамена на ова земјиште од земјиште за термална, физичко-хемиска и хемиска обработка на отпад во земјиште кое што ќе биде наменето за спорт, рекреација и зеленило не само за граѓаните на Газибаба, туку и граѓаните на цело Скопје. Преполните контејнери кои особено во летните месеци од годината шират неподнослива смрда са наши секојдневи. Градот Скопје, иако со години во своите програми за управување со отпад го наведува компостирањето и паметното управување со биоотпадот како алтернатива, во реалност не го спроведува тоа. Од таа причина, корисниците на платформата Мој град го изгласаа предлогот за поставување на градски компостари на територија на градот Скопје, со кои би се намалил најмалку 60% од вкупната количина на комунален отпад и на тој начин секако би се намалиле трошоците кои ги имаме за депонирање, за транспорт на отпадот, би се намалило загадувањето и би се намалила количината на отпад во контейнерите. Преку тој затворен, автоматизиран процес кој не ја загадува животната средина, ние можеме од биоотпадот кој го креираме во домакинствата да создаваме органско ѓубриво кое потоа ќе го користиме за облагородување на почвата. Овој предлог и ова решение е целосно во склад со целите за одржлив развој на Обединетите нации и доколку ние се стремиме кон одржливи заедници, кон здрави заедници, овој тип на паметно управување со отпадот е еден чекор што не смееме и не можеме да го прескокнеме. Сите сме виделе видеа од животни во зоолошки градини широм светот, како кружат депресивно со часови, како се удираат главата од зид, што ни кажува дека зоолошките градини како концепт се несоодветни услови, неприродни услови за живот и за престој на животните. Еден таков пример е и зоолошката градина во Битола, за чие што затворање на платформата Мој град се појави предлог кој доби речиси 5000 гласови, и тоа е, според корисниците на Мој град, единствениот можен начин за всушност да се постапи со животните кои се наоѓаат таму. Како решение за овој проблем, може да се понуди Центар за рехабилитација и конзервација на диви автохтони видови, каде што тие би можеле во едно обкружување кое би било природен резерват, да живеат слободно, да живеат во склад со своите потреби, и каде што тие би биле лекувани, каде што би биле рехабилитирани, каде што потоа оние животни кои ќе може би се враќале во животната средина во која нормално живеат. Ова е единствениот начин за етички третман на животните кои, како и нас луѓето, имаат право на живот и имаат право на слобода.